Каратистот на кочански Партизан, Мартин Стојменов, е избран за спортист на Кочани за 2014 година. Едногласно, со шест десетки од претставниците на Сојузот на спортови и од Асоцијацијата на новинарите од Кочани, Стојменов трет пат едно по друго го добива највисокото спортско признание во нашата општина. Признанието беше образложено со тоа што меѓу многуте награди на домашни и меѓународни натпревари, тој го освои третото место на Европското првенство во Лисабон, а на светската карате ранг листа кочанскиот каратист е 12-ти. Од листата од 15 пријавени за избор на спортист на годината, високи позиција добија фудбалерката на женскиот фудбалски клуб Кочани Ана Веселинова, каратистот на Партизан Димитар Јакимов и гимнастичарот Ненад Атанасовски. За најнадежен млад спортист е избран 11-годишниот Роберто Здравковски, член на карате клубот Партизан. Веднаш зад него е кошаркарот на Баскет Дино, Андреј Данилов, а трет Антонио Јаношевиќ од клубот за гимнастички спортови Кочани. Женскиот фудбалски клуб Кочани, кој во 2014-та беше првак на Женската македонска фудбалска лига и шампион во Купот на Македонија за жени, е прогласен за неуспешна екипа. Тренерот на клубот Оливер Јовановски исто така се закити со признанието најдобар. Признанието за најдобар спортски работник за 2014-та оди кај Владо Андов од женскиот фудбалски клуб Кочани. На изборот едногласно беше решено, по повод 35-годишнината од искачувањето на планинарската експедиција од Кочани на Мон Блан, на учесниците во овој спортски подвиг да им биде доделено признание за трајни вредности во спортот. Доделувањето на наградите и признанијата за неуспешните спортисти во 2014 година е закажано за четврток, 29 јануари, во 19 часот во ресторанот Национал во Кочани.